Најновото издание на Меѓународниот фолклорен фестивал Истибанско Стравоживо синоќа стартуваше успешно со над 500 учесници. Сношти беше отворањето, со тоа што беше Истибања преполно со гости, а имаме околу 500 учесници од осум земји од светот и од Македонија. И навистина беше убаво, прекрасното заедничко оро, кога сите го игра македонското оро, а потоа уште поубавото дефиле низ Истибања, кратко со на секој ансамбл, а посебно отворањето на фестивалот, каде што честа беше да го отвори претседателот на ЦИОФ, тоа е Светска организација за фестивали при УНЕСКО, претседателот на македонскиот ЦИОФ, господинот Димитровски од Битола, кој што дојде специјално за да го отвори фестивалот. Сношти настапија осум земји од светот и осум групи од Република Македонија. Фестивалот продолжува со тоа што денеска преку караванот одиме сите да настапиме во Македонска каменица со кратко дефиле и со концерт. Песните и игрите од Меѓународниот фолклорен фестивал Истибанско Стравоживо ќе бидат пренесени и во соседните градови. Исто така, фолклористите ќе ги гледаат и убавините на Скопје, а ќе бидат дел и од Оризовите вечери во Кочани. Утре на програмата е патување за Скопје, каде што нашите гости што дојде од странство да ги запознаат културно-историски знаменитости на нашата престолнина. Во средата е гала концертот на площад Ангел Винички во Виница, каде што ќе биде навистина претесен площад за да ги прими сите посетители, а во четврток имаме традиционално зажневање на ориз на празникот Пресвета Богородица, и во општината Чешиново Облешево со дефиле и со настапа на ансамблите на отворената сцена во Облешево. Сакам да кажам дека како придружни манифестации на фестивалот се националните вечери сношти, после отварањето на фестивалот, сите ансамбли присуствуваа на заедничко дружење и запознање со традицијата на Македонија и на македонскиот народ, со македонската национална вечер, македонски специјалитети, играа сите на македонска музика, вечерва има национална вечер на неколку земји и задутре исто национална вечер на неколку земји, каде што земјите што дојдоа на нашиот фестивал ќе ја претстават нивната традиција и култура. Меѓународниот фолклорен фестивал Истибанско Стравоживо е еден од најуспешните фестивали не само во Балканот, туку и во светски рамки, а неговото учество на сите учесници е ревијално.